Денеска во спортската сала Сашо Лазарев Чапо, Обштинската организација на Црвен Крст Кочани го одржа Обштинскиот надпревар по прва помош. Новогодишниот Обштински надпревар се надпреваруваа вкупно 10 екипи во три категории – поднодок, младина и дисеминација. Денеска во просторите на градската спортска сала Сашо Лазаров Чапо во тека е општински надпревар по прва помош. Овој надпревар во организација на општинската организација на Црвен Крст Кочани. Надпреварот е замислен да се надпреваруваат екипи од основните и средните училишта, така што моментално имаме 8 екипи од основните и 2 екипи од средните училишта или вкупно 10 екипи кои земаа учество на овој општински надпревар. Училиштата кои се присутни на овој надпревар се од општините Кочани, Чичиново, Блешево и Зрновци. Како што кажав, се надпреваруваат 10 екипи и исто така, значи надпреварот е организиран во 10 пунктови, од кои 2 пунктови се надпреварувачки пунктови, каде што самите екипи даваат прва помош на стимулирани повредени случаи на повредени лица. Имаме еден пункт за дисеминација за Црвен Крст, каде што учат основни работи за Црвениот Крст и другите пунктови се пунктови за забавен карактер. Победникот кој ќе победи на овој општински надпревар ќе земе учество на регионалниот надпревар по прва помош кој ќе се одржи во Радовиш на 11 мај, така да посакувам среќа на сите учесници денеска, нели да го покажат тоа што се го вежбале, тоа што најдобро го знаат, нели и така и сепак и да се забавуваат на овој општински надпревар. Екипата од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов беше најдобра во категоријата младина. Во категоријата дисеминација исто така беше најдобра екипата на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, а во категоријата подмладок учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методи.